но ние, како што казав, ќе поразговараме за нешто по-конкретно во случајов за епидуралната анестезија или пак инјекција, како некои што викаат, како и да. Докторка, што представа всушност ете ова епидурална анестезија за породување, за оние може би кои што не знаат баш доволно? Всушност станува збор за епидурална аналгезија, односно обезболување, а не анестезија. Така? Како што обично се користи да. Меѓународот термин, значи станува збор за обезболување во текот на породувањето. Чинот на станување на мајка е всушност еден од најдобрите, најсрекните моменти во животот на една жена, верувам дека и на еден татко. Така. На тоа се радуваат нормално и бабите и дедовците, меѓутоа за жал природата одредила да тој момент, односно чин, тој период на најсрекен во живото да биде пропрат од рангираните најсилни болки опишани во медицината. Значи, породилната болка се рангира како во групата на најсилни болки што човекот може, што жената всушност може да ја искуси во текот на животот. Постојат најразлични верски убедувања, социјални структури на луѓе кои што имаат верување дека болката е потребна во текот на породувањето. Да. Постојат такви верски групи кои што сметаат дека ако мајката нема болка во текот на породувањето, нема да донесе здрав плод. Односно нема да допринесе за здрав нов живот. Меѓутоа, мислам дека во светот речиси многу се ретки воопшто верските убедувања каде што ова се уште доминира, така да денес современата жена, ова денес велам наназад неколку децении, туци, болниците и анестезиолозите да им помогнат во сето тоа. Епидуралната аналгезија всушност представува начин со кој што се обезболува мајката во периодот на породувањето. Тој период може да трае најразлично. Може да трае од неколку часа, од 2-3 часа, па се до 10-12, па дури и 24 часа. Замислете како тоа би изгледало да имате една жена која што има интензивна, силна болка, која што трае, која што е ритмична, постојано, значи никако не ја напушта таа болка, она постојано ја има таа болка и тоа да трае 10 часа, мислам, тоа би било еднакво на едно инквизициско измачување. Заради тоа жените се одлучуваат за ваков тип на обезболување и на среќа медицината овозможила многу современи и софистицирани методи на обезболување кои што се во голема, во огромна мера безбедни и за мајката и за бебето. И за бебето, така. Да. Одличен вовет. Зошто се користи и какви видовете, оно што не интересира нас, пред се постојат? Значи, не еднака кој што многу ми назнаат, туку да. Ето постојат повеќе. Добро, епидуралната аналгезија е, би рекла, релативно стар метод на обезболување. Станува збор за рутинско користење за повеќе, зборуваме конкретно за акушерската епидурална аналгезија повеќе од 50 години, значи негде околу 70 години веќе се користи како таква. Да. Македонија во последните 15 години, би рекла, солидно го следи трендот на акушерската анестезија и аналгезија, конкретно за епидуралната. Така да мислам дека македонските жени се добро информирани што може да, што се нуди во Македонија и што може да добијат. Секоја дополнителна информација може да ја добијат во секоја болница од анестезиолошкиот тим. Епидуралната аналгезија, значи, представува постапка со која што процедура, со која што се поставува едно тенко цевче, кое што се нарекува катетер во епидуралниот простор и преку него постојано се испорачува анестетик за обезболување. Постојат повеќе начини на кои што може да го дадеме тој анестетик, бидејќи напоменавме дека станува збор за долг период. Значи, тоа не е еднаш дадена доза на анестетик која што ќе ја задоволи потребата за обезболување во следните 10 часа, да речеме. Значи, за да можеме ние тоа да го постигнеме, има потреба да ја одржуваме таа, да го одржуваме тоа обезболување. Одржувањето може да биде на неколку начини. Она што досега како традиционален метод се
користеше во Македонија беше исклучиво континуираниот начин на обезболување. Uh-huh. Тоа значи дека ќе го поставиме епидуралниот катетер, ќе дадеме доза за обезболување и во наредните часови до завршување на породувањето вклучуваме пумпа, значи перфузиона пумпа која што постојано испорачува една одредена доза на лек во тој епидурален простор. Меѓутоа, пред повеќе од 20 години биле истражувани методи со кои што ќе се подобри целата оваа процедура. Пред се, на прво место, безбедност на мајката и на бебето, на второ место, незагрозување на текот на породувањето, значи да не навлеземе, да имаме интерференција со акушерите, со текот на породувањето, да добиеме едно здраво бебе, да имаме задоволна, обезболена мајка и нормално најмалку несакани ефекти. Така да, покрај тој континуиран тип, почнале да се користат методи на обезболување кои што ќе го подобрат обезболувањето. Тоа се така наречени контролирани обезболувања. Контролираните обезболувања всушност се од страна на самиот пациент. Самата пациентка е таа која што ќе биде обучена за да може да ја користи таа пумпа, самата пациентка на некој начин си ја дизајнира аналгезијата според нејзините потреби. Тоа значи, онолку колку што и треба и кога и треба, пациентката сама си додава. Последните две години, отприлика би рекла наназад, покрај континуираниот тип на обезболување, конкретно во Ремедика, во нашата болница, користиме и така наречена пациент-контролирана епидурална аналгезија за породување. Искуствата, можам да кажам дека се уште скромни, бидејќи информациите околу ваквиот начин на обезболување се уште се оскудни во генерално во Македонија, во медиумите и така во порталите на интернет. Меѓутоа, јас сум оптимист. Мислам дека современата македонска жена е во сите сегменти, во чекор со останатиот дел од Европа и, да речам, понапредните држави, нормално. Така да мислам дека во скоро време ќе стане традиционален метод на обезболување. Се надевам во наредните десетина години дека Македонија ќе стигне на едно високо ниво. Што ќе биде многу нормално ова да се примерува. Да, да, ова е ви велам, тоа е метода која што се користи веќе 25 години. И оно што е интересно всушност, моделите на обезболување во акушерската аналгезија всушност сега одат многу понапред од ова што јас сега го зборувам пациент контролирано. Што тоа значи? Тоа се модели на компјутер интегрирани системи. Тоа значи паметни пумпи или оние смарт пумпи кои што можат да препознаат во изминатиот час колку пациентката си побарала и дали има потреба на промена на дозата, да. Така да, меѓутоа, за да стигнеме до тоа, ние во Македонија имаме услови технички, технолошки за да тоа се направи. Така. Тоа не се некои скапи апаратури кои што треба да се обезбедат. Меѓутоа, едноставно треба во психологијата на македонската жена да влезе дека постојат многу подобри начини на обезболување од она што било досега. Баш така. Нели? Да. Ето, разјасним едно мислење, може би, за оние кои што, да кажам, се плашат, ама се, ете, контра, да кажам, таа епидурална аналгезија беше? Аналгезија, точно, да. Обезболување. Обезболување, да. Многу мислат. Па јас би ја примила, знаеш, па после не знам дали ќе имам јас чувство кога и како треба да напнам, точно, како бебето ќе искочи, дали ќе направам поголема белја, да, ако не подобро да почувствувам, за да може сето тоа да се заврши. Ето. Ваш коментар околу тоа, да, вака. Нели така, колку што сум слушал? Тоа е точно, да. Секогаш постои страф дека може да биде загрозено бебето. Значи ние имаме два животи за кои што треба да се грижиме, тоа е мајката и бебето. Перцепцијата на болка е исклучиво, ама апсолутно исклучиво индивидуално право на секој човек. Така да,
како пациентката ја перцепира болката, да, тоа е неизино право. И ние треба да ја веруваме дека ја боли онолку колку што она кажува дека ја боли, а не онолку колку што ние мислиме дека ја боли. Така? Нормално. Прифатлива, за да можеме да ја рангираме некако болката, значи, во науката се измислени начини како да ја измерат болката. Ја мериме болката, ние постојано, значи не е крвен притисок, па ќе ставиме апарат и ќе измериме колку е крвниот притисок. Ова е параметар кој што не можеме физички да го измериме, затоа дизајнирани се скали, кои што се нарекуваат визуелни аналогни скали на болка, секаде во светот се користат, и во Македонија се користат тие скали на болка, и едноставно пациентката сама си арангира болката. Велиме боли толку. Така. Прифатлива болка генерално за пациентка во периодот на породување е онаа болка која што не го нарушува нејзиниот комфор. Тоа значи дека пациентката може удобно да биде во болничката соба, да разговара со нејзините најблиски, да гледа филм, да слуша музика, повремено ги чувствува болките, меѓутоа не ја нарушуваат нејзината удобност во овие активности. Не е добро да доведеме да ја доведеме пациентката во степен во кој што нема да чувствува апсолутно никаква болка. Значи треба да се направи разлика што е болка, а што е контракција, она нели стегање на матката, и че пациентката треба да го почувствува стегањето на матката. Друг многу важен момент, ова што споменавте, дали ќе чувствувам, дали ќе можам, нели? Друг многу важен момент е колку е сочувана така наречената моторна функција, значи функцијата на мускулатурата, бидејќи за спонтаното нормално породување мајката е таа која што бутка, да, или мајката е таа која што треба да направи експлузија и сфрлање на плодот. За да може она тоа, да може таа тоа да го направи, мораме на некој начин да ја сочуваме функцијата на мускулите кои што учествуваат во тој процес. Токму затоа усовршувањето на моделите на обезболување одат во таа насока. Во анестезиолошката терминологија тоа се нарекува моторен блок. Значи, моторниот блок кој што треба да биде задоволителен, треба да е до оној степен за да не го загрозиме породувањето на мајката. Значи, експлузијата на плодот. Така да, стравот, ова што, да се вратиме на почетокот, нели стравот, да што ќе се случи, прво, мајката се грижи за бебето, обично е тоа така, а после следува на второто прашање, дали може мене нешто лошо да ми се случи? Така да, Богу, да, секогаш и за тоа два живота има, се опрашање, има како одговор, што кажавме, да. Да, несакани ефекти има, меѓутоа се многу ретки. Околу годините, да, на породилките и користењето на епидуралното обезболување. Е, така. Каде има ризик, има не постои ризик, постои, има ли врска годините со тоа? Не, значи годините не се апсолутно никаква лимитација за пласирање на епидурален катетер. Добра. Епидуралната аналгезија покрај во акушерската аналгезија се користи во многу хирушки процедури. Така да дури и кај бебиња се поставуваат епидурални катетри и кај пациенти во длабока старост. Да. Така да годините не се никакво ограничување. Значи нема тоа веле никакво. Добро. Кои се преносите на оваа метода да знаат идните трудници, дали тоа вета после тоа си минува без проблем, значи завршува со породувањето, да, ако е природно не се, тие си функционираат како што треба излично. Да. Обично ова прашање е поврзано со она што често го слушаме во болницата како прашање од пациентките е, нели, што, дали има некој несакан ефект за мене, дали има некоја последица, да, која што може да биде тешка последица по мене. Значи, сериозни последици од поставување на епидуралниот катетер нема. Што тоа значи? Чисто како илустрација можам да кажам, минатата година објавена една студија во која што се анализирани околу 1 милион и 400.000 епидурални аналгези во Америка. 1 милион и 400, тоа е, мислам, огромна бројка на анализирани пациентки, во кои што се анализирани
ретроспективно несаканите ефекти во изминатите 10 години. Значи, ова е само за една година 1 милион и 400 што зборам. Може замислите со колкава бројка е оваа студија. Несаканите ефекти се во главном со поврзани со некакви транзиторни оштетувања на нервната функција. Што тоа значи? Тоа е транзиторни, тоа се некакви оштетувања кои што поминуваат за одреден временски период. Утврдено е дека тоа е слабост на нозете, одредена нечувствителност на одреден сегмент на ногата може да се чувствува. Меѓутоа, инциденцата на појавување е 1 према 120.000 поставени епидурални аналгезии. Значи, многу се ретки несаканите ефекти. Многу почесто се соочуваме со друг тип на несакани ефекти во текот на епидурални. Така, сериозни несакани ефекти нема. Да, е апсолутно. Нешто што збориме за нешто што поминува. Нешто што, да. Оно што ни е многу важно за евентуален несакан ефект од епидуралната, тоа е некакви пореметувања во коагулација на крвта кај пациентката. Меѓутоа, за да го превенираме тоа, ние секогаш имаме крвна слика кај пациентката предходно, значи број на тромбоцити, имаме коагулационен статус, односно тоа значи како крвта се згрутчува, така да ризикот од ваквите последици е речиси нула. Значи поштани така, по субо мисла. Сега не сме сетисти, здраве Боже, нели сето на различен начин реагираме за некои работи. Сега да прашам како ај порака нека не биде нека биде совет за некои што пак ќе се наврата на почетокот го имаат и постои стравота кај нив ако плодот се наместен како што треба. Да. Дали е паметно додат на по природен пат или царски рез, бидејќи еве сум слушнал, не знам, ете, од онешто. Добро. И го доживувам од другари, пријатели, така натаму, дека потоа е многу потешко за самата трудница, за бебето и така, и така, кога станува збор за царски рез. За царски рез. Многу повеќе се останува во болница, па раната боли, па потоа има некои компликации со крвта и така натаму, и така натаму. Видете, царскиот рез е оперативна интервенција. Секоја оперативна интервенција носи многу повеќе ризици и рана од нормалното породување. Така да тука апсолутно не станува збор за дали е подобро. Нормалното породување е она што мајката природа го одредила и во сите оние случаи каде што е тоа возможно, треба да се спроведува. Што се однесува до одлуката за обезболување, дали да се обезболуваат, ако тоа ви беше прашањето, да. Дали многу неблагодарно би било да било кој, па и докторот анестезиолог, да донесе одлука така за обезболувањето. Значи, тоа е исклучиво одлука на самата трудница. Во нашата болница, искуствата во изминатите 8 години се дека некаде околу 90% од трудниците кои што доаѓаат за спонтано породување побаруваат епидурално обезболување. Околу 90%, да. Значи некаде од 85 до 92-3% се движи во изминатите години. Тоа е огромна бројка на пациентки. Така да, мојата препорака до идните трудници или до веќе трудниците е за се оно што ги интересира околу обезболувањето во текот на породувањето, можат слободно да дојдат во нашата болница да побараат член од анестезиолошкиот тим кој што ќе им ги објасни сите аспекти, ќе имаат можност да постават прашања. Во нашата болница постојат и пишани информации за начините на обезболување, така да им стоиме на располагање во секое време, бидејќи 24 часа, 365 дена во годината функционира анестезиолошката служба. И благодарам многу.